Во петокот во Оризари се одржа централниот настан од Меѓународниот фолклорен фестивал Ѓорѓовденски обичаи, песни и ора, на кој настапија повеќе фолклорни друштва од државата и странство. Присутните гости имаа можност да проследат и традиционални обичаи кои се правеле во минатото во Кочанскиот регион, како биење млеко, сукање зелник, а исто така да го проследат и вечерниот концерт кој се одржа пред Домот на културата во Оризари. Традиционално по девети пат се одржа Меѓународниот фолклорен фестивал Традиционални ѓорѓовденски обичаи, ора и песни. Фолклорниот фестивал почна вчера со настап на игрорната група од Зрновци и на гостите од Биела Херцег Нови во село Видовиште. Денеска, овдека во Оризари, пред Домот на културата, се одржи традиционален фолклорен концерт и се прикажаа традиционалното сукање на зелник и традиционалното биење на млеко и правење на матеница и масло. Вечерва настап има седум фолклорни групи, од кои домаќините, фолклорниот ансамбл Љупчо Сантов од Оризари, гостите од Биела Херцег Нови, нашите пријатели Мугри од Кочани, КУД Вера Јоцик од Македонска Каменица, Никола Јонков Вапцаров од Делчево, Ефрем Каранов од Кратово и фолклорниот ансамбл Бучим од Радовиш. Фестивалот продолжи и во саботата, кога се одржа фолклорен концерт во населбата Зрновци. Ова е девето издание на фолклорниот фестивал кој го организира фолклорниот ансамбл Љупчо Сантов и на истиот настапуваат гости од соседните држави кои преку своите песни и ора ја претставуваат културата и традицијата пред публиката.